Нема биолошка терапија на онкологија. Тецентрик, Авастин, Ибранс, Кискали, Фулвестрант и Ербитукс се лековите кои ги нема на клиниката. Пациентите стравуваат дека за брзо време ќе има недостиг и на други терапии за одредени малигни болести. Велат дека клиниката не е во можност да одговори на зголемувањето на бројот на болните со метастазирани канцери и тоа е една од причините зошто се појави овој недостаток. И од две причини се јавува зошто нема, снемува терапија постојано на онкологија. Првиот е бидејќи пациентите со метастатски канцер кои што ги примаат најчесто овие биолошки терапии се зголемува, што е, нели, неубавата приказна, а од друга страна е и фактот дека оние пациенти пак кои што редовно ја примаат терапијата, сите индикации покажуваат дека нивниот живот се продолжува и дека оваа терапија има ефект и од таа причина бројките постојано растат. Ова е само продолжение на хаосот на онкологија кој што владее години наназад. Надлежните велат дека работат на изнаоѓање на решение на проблемот со недостатокот на лекови. Според нив потребно е време да се решат и останатите нерегуларности кои владееле во време на претходното раководство на клиниката. Утре на иста маса ќе седнат претставници од владата, раководството на ФЗО и клиниката за онкологија за итно да се набави биолошката терапија. Состојбата со достапноста на биолошката терапија е резултат на административните процедури што се реализираат согласно буџетот за 2024 година. Овој буџет беше изработен во претходната година врз основа на проценките во тој период и не ги одразуваше целосно тековните потреби на клиниката. Дополнително треба да се земат предвид и континуираниот пораст на бројот на онколошки пациенти, како и сложеноста на административните и финансиските процеси што влијаат врз набавката на лекови. Онколошките пациенти со апел до надлежните да се најде итно решение за обезбедување на потребните терапии на болните. Бараат и промени на позитивната листа на лекови. Онколошките пациенти инсистираат биолошките лекови во најскоро време и да не се чека со години да се стават на позитивната листа на лекови. Онкологија е под лупа на јавноста веќе втора година. Почна во септември 2023, кога пукна аферата со препродажбата на биолошка терапија. Продолжи со истрага на обвинителството и анкетната комисија во Собрание, која финишираше без официјални заклучоци. Сѐ уште во тек е истрагата во јавното обвинителство против петмина од клиниката за онкологија.